после стибовите градинки и децата од градинките Вера Циривири во Штип од денес се запознаваат со важноста од оралната хигиена и здравите заби. Доктор Верица Југова вели дека децата од најмала возраст брзо учат како да го чуваат здравието на забите и каква храна да консумираат за подобро здравје. Децата покажа особен интерес кон оваа област и од кога ги завршивме работилниците, покажа и соодветно знаење. Значи, веќе стекнаа поголемо знаење од она што го има, кое се надеваме ќе го применат и во своите домови, односно подобро ќе четкат и правилно ќе се исхрануваат. И секако, на крај, редовно ќе го посетуваат својот стоматолог и нема да се плашат од него, затоа што ние и тоа го работиме во оваа работилница. Освен децата, стоматолошки совети добиваат и родителите, кои мора да ја избегнуваат навиката за постојано хранење на децата, но и да им создадат навика за редовна посета на стоматолог. Исто така, како правилно да ги четкаат своите заби, како да внимаваат, како тие да им помогнат на своите дечиња и колку пати треба да ги посетуваат својот стоматолог. По завршувањето на работилниците за здрави заби, воспитувачките и негователките на децата во Штипските градинки ќе бидат едуцирани навреме да препознаат какво било нарушување на здравието на децата.